На стартот на летото јавното предпријатие Водовод подготвено да се справи со предизвикот за зголемена потреба од вода. Велат водоснабдувањето е нормално. Она што било на нивно задоволство годинава е бенефит од ланска инвестиција, односно првите резултати од работењето на SCADA системот, мониторинг системот кој го инсталираа минатата година на водоводната мрежа. Дава резултати, така да успеавме да дел од техничките загуби кои што ни се јавуваа во водоводниот систем, успеавме да ги лоцираме и успеавме да ги намалиме. Тоа значи дека потребата од производство на количеството на чиста вода се намалува, значи тоа количество потребата од неа се намалува, бидејќи ги намаливме загубите, и тоа значи дека можноста за дефекти, значи исто така се намалува. Оние делови на градот кои што осеќаја проблеми во летните периоди заради намален притисок и намалено количество на вода, баш заради тоа што имаше големо производство, т.е. голема потреба од вода, мислиме дека годинава нема да ги имат. Самата имплементација на системот се покажала како успешна, што се однесува до најпроблематичниот дел за водоснабдување во градот, односно Битолски Баир, каде често притисокот беше слаб на повисоките делови или имаше чести дефеци заради старата водоводна мрежа, сега состојбата била подобра. Баиро е добра состојбата, сега се почеток на летото. Очекуваме да изведовме некои зафати од тие делови таму каде што имавме проблеми, значи реконструиравме некои линии. Очекуваме да и самите граѓани бидат малку посовесни годинава, бидејќи имавме и разговори и како општина нормално и како предпријатие со нив. Со кредитот од КФВ банка кој што е во тек заради формирањето на новата влада, нормално е моментално застаната работата, меѓутоа на есен очекувам да тоа пак продолжи со исто темпо. Очекуваме да дел од парите кои што ги земеме ги вложиме исто така за средување на таа водоводна мрежа таму во Баиро. За годинава зафати токму во овој дел од градот не најавија, но се надеваат дека наредната година проблемите со недостиг на вода и недоволниот притисок на делови од населбата Баир ги остават зад себе.